Владината работна група интензивно има состаноци по барањата на пензионерите, изјави денес министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Работната група која што е формирана со решение од страна на влада, има редовни состаноци, се разговара за сите предлози кои што се доставени до Министерство за труд и социјална политика, дали од Сојузот на пензионери, од граѓани, од пензионерите кои што, од иницијативниот одбор на пензионерите кои што протестираат, сите барања се разгледуваат и од партијата на пензионерите. Сите барања се разгледуваат поединечно, едно по едно. На прашањето кога ќе има конкретни предлози, Тренчевска изјави: Не можам да прејудицирам ништо, затоа што се разгледуваат голем број на барања кои што се пристигнати, не само од аспект на зголемување на пензиите, туку и од аспект на во делот на здравство, услуги што сакат да се бидат воспоставени за пензионерите и ќе видиме што ќе дадат предлог работната група, тоа ќе бидат секако информирани и медиумите. На оваа изјава реагираа од иницијативниот одбор на беровските пензионери, порачувајќи власта да не купува време, а владината работна група брзо да донесе решение по нивните барања. Владата да не купува, односно министерката, време, затоа што еве го иде за некој ден први и ние треба да знаеме што ќе легне на сметките на сите пензионери. Вака ние само се губи времето, го објаснуваме со едни исти изјави. Времето се многу продолжи, тие немаат слух за нас. Ние од иницијативните одбори имаме за цел да се продолжи тоа и со поригорозни мерки и помасовно да излеземе на протести со блокирање на улици, на патишта, на раскрсници.